Кикбокс клубот Гладиатор Фајт од Штип со девет натпреварувачи ќе земе учество на силен меѓународен турнир во Ниш, Србија, на кој ќе настапат натпреварувачи од Македонија, Србија, од Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина. Натпреварувачи ќе има и од Црна Гора, Албанија, Романија, Бугарија, како од Турција, Молдавија и Грција. Станува збор за исклучително силен турнир, а на кој доаѓаат најдобрите натпреварувачи од своите држави. Гладиатор Фајт од Штип ќе настапи со Антонија Тасева во конкуренција минус 60 килограми, Јован Јанковски во конкуренција минус 52 килограми, Андреја Милошевска, Леонтина Миткова и Петра Долдурова во конкуренција минус 65 килограми, Бажи Јанев, Михаил Јанев и Максим Иванов во минус 32 килограми и Димитар Иванов во конкуренција минус 42 килограми. Тренерот Ченал Асанов за М-нет телевизија потврди дека тимот се подготвува за настап на овој турнир кој ќе се одржува во период од 12 до 14 декември годинава, а заедно со Асанов работи и Викторија Варадинова. Гладиатор Фајт очекува одличен настап и големи резултати и секако освојување на медали, а со тоа Штип, но и Македонија да ги претстават во најдобро светло.